मुझे अपना परस्तार बनाने वाले ज्योत एक प्रीत की हृदय में जगाने वाले. Во Германија, во големата арена на градот Карлсруе, најголема во Западна Европа, во месец септември се одржа тридневната 43-та годишна конвенција на Џалса Салана на Ахмадија муслиманската заедница. Џалса Салана Германија 2018 изобилуваше со верските инспиративни обраќања на светиот духовен лидер на Ахмадија муслиманската заедница, петиот халиф неговата светост, Хазрети Мирза Масаур Ахмад. मध भरे सुर में मधुर गीत सुनाने वाले है मोहब्बत के अमर दीप जलाने वाले प्यार करने की मुझे रीत सिखाने वाले गमे फुरकत में कभी इतना रुलाने वाले कभी दिलदारी के झूलों में झुलाने वाले कभी दिलदारी के झूलों में झुलाने वाले मुझसे बढ़ За време на говорите, неговата светост зборуваше за континуираното исполнување на пророштвата на основачот на Ахмадија муслиманската заедница, Хазрети Мирза Гулам Ахмад, во врска со ширењето на Ахмадијатот. बख्शिश के बहानों की तलाश किसने देखे थे कभी ऐसे बहाने वाले किसने देखे थे कभी ऐसे बहाने वाले तू तो ऐसा नहीं महबूब कोई और होंगे तू तो ऐसा. Околу 40.000 луѓе од 100 земји беа дел од тридневната конвенција во Карлструе на 43-та Џалса Салана. Гости и верници имаше речиси од сите делови на светот, од цела Европа, земјите на Јужна Америка, Африка, најмногу од Блискиот Исток, Индија, Пакистан, Сирија и така натаму. Секако на Џалса Салана 2018 во Германија беа и гостите од Македонија, кои години наназад се дел од овие собери, кои се одржуваат во различни земји. सीने में बसाने
रश्क सजाने वाले Екипата на Ирис телевизија имаше можност на тродневната конвенција на Джанса Салана да се запознае со најзначајните сегменти на Ахмадија муслиманската заедница. सुन रहा हूँ कदमे मालिके तक़दीर. Конвенција на Джалса Салана во Германија, во Калцруе, ќе трае од 7 до 9 септември. Собрани луѓе од многу земји во светот и сите со една мисла: љубов секому, омрза никому. Темелите пред се на Джанса Салана се поврзани со животот на светиот Месија. Ахмадија Џамаетот е огранок на исламот, заедница која е основана на 23 март 1889 година во Индија од Хазрети Мирза Гулам Ахмад. Тој тврдел дека е ветениот Месија, кого сите луѓе го чекаат за спас. Исто така тврдел дека со неговото доаѓање Бог ги исполнил предвидувањата за доаѓањето и на Кришна и на Исус. फूल तुम पर फरिश्ते निछावर करे और कुशादा तरक्की की राह करे. फूल तुम पर फरिश्ते निछावर करे और कुशादा तरक्की की राह करे. आए वो दिन के हम जिनकी चाहत में गिनते हैं दिन अपनी तस्कीन जा के लिए. फिर वो चेहरे हवेला हुए जिनकी यादें कयामत थी कल्बे तपा के लिए. आए वो दिन के हम जिनकी चाहत में गिनते हैं दिन अपनी तस्कीन जा के लिए. जिनके इखलास और प्यार की हर अदा बेगरज बेरिया दिलनशी दिलरुबा बेसदा, जिनकी आँखों का करबो बला करबला है दिले आशिका के लिए. बेसदा जिनकी आँखों का करबो बला करबला है दिले आशिका के लिए. आए वो दिन के हम जिनकी चाहत में गिनते थे दिन अपनी तस्कीन जा के लिए. फिर वो चेहरे हवेदा हुए जिनकी यादें कयामत कल्ब तपा के लिए. प्यार के 43-та годишна конвенција на Джанса Салана во Германија официјално започна со подигнување на знамето на Ахмадија муслиманската заедница. Хазрети Мирза Масроур Ахмад ги повика присутните на 43-та Джанса Салана да ја зголемат духовност. आशिया के लिए अपने दूर देशों से आए हुए गमज़दा एक बदेश आशिया के लिए. जलसा सालाना जर्मनी कल्बे तपा के लिए. देर के बाद दूर की राह से आने वालों तुम्हारे कदम क्यों न ले. देर के बाद दूर की राह
लो तुम्हारे कदम क्यों न ले। मेरी तरसी निगाहें कि थी मुंतज़िर एक ज़माने से इस कारवां के लिए। मेरी तरसी निगाहें कि थी मुंतज़िर एक ज़माने से इस कारवां। Годишната конвенција започнува на почетокот со проповедничка молитва одржана од светиот духовен лидер на Ахмадија муслиманската заедница, петиот халиф, неговата светост Хазрет Мирза Масар Ахмад. Пред проповедта, неговата светост го подигнува знамето на Ахмадија муслиманската заедница за официјално да го отвори настанот на покрај знамето на заедницата. Исто така беше подигнато и германското национално знаме. Аузубилахи мин шејтани раџим, бисмиллахир рахманир рахим. Danas smo prisutni na 43. Jalsa Salane Ahmadija Jamaat u Nemačkoj. Присутни сме на 43-та Џалса Салана на Ахмадија Џамаатот во Германија во Карлсруе. Наскоро овде ќе пристигне нашиот поглавар на џамаатот, халифот Хазрети Мирза Масрур Ахмад. Тој ќе го подигне знамето на Ахмадија муслиманската заедница за да се случи заедничка молитва. Ова е символ или знак дека џалсата е веќе отворена. Потоа ќе се случи заедничка молитва. Исто така, ќе имаме можност да слушнеме неколку говори за различните наши имами. Секако и халифот утре ќе одржи говор, еден говор пред странските гости и еден говор кај жените. Овде на Џалса Салана еден дел е само за мажи, а има и друг дел каде се присутни само жени. Халифот држи говори и во машкиот и во женскиот дел поединечно. Третиот ден тој ќе одржи завршен говор и така ќе биде завршена овогодишната Џалса Салана. Што се однесува за целта на собирот, како што минатата година се зборуваше, така и сега целта е луѓето да си ја дознаат вистината за исламот и да го дознаат изворот на исламот. Луѓето вистински да можат да се едуцираат и да знаат и да слушнат за исламот, како муслиманите, така и гостите присутни овде кои не се муслимани. Гостите на Џалса Салана доаѓаат овде да дознаат, слушнат и видат и да се уверат во тоа дека во сред Европа постои една заедница која шири љубов, која шири хармонија и љубов меѓу сите луѓе. Од она што гостите ќе го раскажуваат за настанот во светот и ќе добијат информации поврзани со учењето на исламот. Подигнувањето на знамето поздравено со извикување, радост, верба во Бога и верата, солзи радосници и духовни песни од најмладици. За се да биде безпрекорно организирано на Џалса Салана, необходен е и волонтерскиот труд. मेरा नाम कामरान भट्ट है, मेरी ड्यूटी यहाँ पर लगी हुई है. Овде сум волонтер. Заедно со останатите млади го чувам знамето на Ахмадија муслиманската заедница. Знамето е нашиот символ. Околу 80 млади луѓе овие 3 дена сме задолжени за чување на знамето. Преку ден знамето се вее високо, во ноќта се спушта. Се грижиме протоколот да се одвива без никакви проблеми.
तकवा की राह से वो बहुत दूर जाते हैं। तकवा की राह से वो बहुत दूर जाते हैं। Пред се во светот темелите на Џанса Салана се поврзани со животот на светиот Месија, затоа што во светот се шират погрешни информации поврзани со основачот на исламот. Многумина мислат дека тој сакал да војува за да го шири исламот, но тоа е погрешна информација. Муслиманите никогаш не сакале да војуваат, но кога ги напаѓале се бранале само за да преживеат. Затоа овде на собирот на конвенцијата повеќето одговорите се поврзани со животот на честниот Месија, со што на светот му се покажува и му се кажува пораката за мирот преку исламот, а посебно она што самиот Куран го наметнува како верско учење, затоа што Бог постои. Svake godine od negdje 5000 volontera na ženske strane i na muške strane, oni služi ovi gosti. Vi znate... Секоја година на Џанса Салана има околу 5000 волонтери. Тие ги задоволуваат потребите на гостите и на женскиот дел и на машкиот. Овде е големата церемонија, а организирањето на настанот бара многу труд и работа. За гостите е потребно да се обезбеди сместување, храна, превоз и така натаму. Исто така за луѓето кои доаѓаат со сопствени возила треба да се обезбеди паркинг простор. Ние очекуваме овде да пристигнат повеќе од 40.000 гости. Главниот дел се нашите членови на Ахмадија муслиманската заедница, но неколку илјади се гости од странски земји од целиот свет. जो ढूंढते हैं लोग गिर्द तेरे ही घूमते हैं लोग गिर्द तेरे ही घूमते हैं लोग अमनो राहत. Инаку Ахмадија муслиманската заедница во Германија има неколку илјади членови. Има повеќе од 50 џамии. Низ целиот свет Ахмадија муслиманската заедница постои во повеќе од 200 држави. Членството е бројно и некаде брои над 70 милиони луѓе. اسمي محمد قسوات أتيت من سوريا منذ 3 سنوات تقريبا. بايعت الجماعة الإسلامية. Јас доаѓам од Сирија. Поврзаноста со овој настан за мене е интересна, затоа што на сон ми дојде честниот Месија. Моите родители тогаш не беа дома, бев сам со брат ми. Во сонот честниот Месија беше во џамија и изведуваше намаз. Овој сон ми остана во сеќавање и после неколку години, поточно во 2003 година, јас случајно дознав за активностите на Ахмадија џамат, односно нашиот халифа го видов на телевизија. Тоа беше истиот тој лик од мојот сон. Така го прифатив и џамаетот и им препорачувам на сите оние кои сакаат да ја дознаат вистината за Аллах, дека тоа можат да го направат со вистинска верба и чиста мисла од срце. Целото мое семејство ги прифати учењата и верата на Ахмадија џамаетот. हाथ तेरा जो चूमते हैं लोग ये भी तेरे मुरीद हो जैसे हाथ तेरा जो चूमते हैं लोग तेरी पुरअस्र गुफ्तगू के बाद सर को धुनते हैं झूमते हैं लोग तेरी पुरअस्र गुफ्तगू के बाद सर को धुनते हैं
तुझसे मुजराए अमन को सुनकर शाद होते सकूनते हैं लोग तुझसे Третманот на гостите и неверниците на 43-та Джанса Салана во Германија безпрекорен. Новинарските екипи со посебен третман. На пресконференциите беше овозможено одговори да добијат сите медиумски екипи. Она што посебно се издвојува во активностите на Ахмадија муслиманската заедница се активностите на женските организации. Ние имаме меѓународна независна организација на жени. Имаме председателство на организацијата и реализираме програма која е независно организирана од жените. Примарната активност и целта на организацијата на жени е да даде едукација на жените како религиозна, така и социјална. Еве овде сме сведоци како нашиот халиф ги дели стипендиите на тие што достигнале висок степен на едукација. Ваквите стипендии редовно се доделуваат. Тоа е и нашата заложба да им се даде на жените сила, доволно знаење, за да ги знаат своите права и должности во социјалното општествено живење, но секако и да бидат активни учесници во нашата религиозна заедница. Инаку женската организација е многу активна во Германија и Англија. Во Пакистан, Индија и Африка се реализираат посебни активности на женската организација. На Балканот имаме помало членство, но работиме на тоа нашата бројност со жени активистки да се зголеми. Активностите на женската организација се со голем предизвик, затоа што живееме во секуларни општества, каде многу луѓе не веруваат во Бога. Голема предност, но исто така и одговорна задача е тоа што можеме да работиме во добра насока, посебно со младите. Децата се тие што во денешницата треба да добијат правилни одговори, посебно со вербата во Бога. Не е доволно само да им се каже што е напишано во Куранот. Треба да им се објаснат Божиите заповеди, а треба да знаат и зошто е тоа така. Можноста што можеме да дојдеме во допир со слободата што се крие во позадината на учењето за верата за нас е задоволство и затоа обрнуваме посебно внимание на религиозната едукација. Се надеваме дека со правилното толкување на примената на запишаното во Куранот на посебно на младите, луѓе ќе им одговориме на многу духовни прашања, а ќе им помогнеме да бидат свесни и самокритични и да не прифаќаат секакви одговори кога се зборува и мисли за цврстата врска во вербата кон семоќниот Бог, затоа што тој помага со молитвите и живее во одговорите за помош на луѓето. Инаку да кажам дека професионално работам како новинарка во Весник, а и со мојот професионален ангажман активно работам на проблемите кои ги мачат жените низ целиот свет. Во рамки на Ахмадија муслиманската заедница. Во Германија активно работи и хуманитарната организација Humanity First. Преку оваа хуманитарна организација се реализираат хуманитарни активности на секаде низ светот, а мотото е љубов секому, омраза никому. Јас сум председател на организацијата за помош на жените и болните луѓе во Сенегал. Помагаме на сите, и на возрастни, и на млади, и на мали деца, на луѓе кои немаат ништо. Со Humanity First, хуманитарната организација на Ахмадија Джамаат, муслиманската заедница, реализираме хуманитарни проектни активности. Прв пат сум во Германија на конвенција на Джанса Салана. Овде се запознав со прекрасни луѓе и тоа ме прави многу среќен. Она што го слушнав одговорите на халифот Хазрети Мирза Марсоор Ахмад е со универзална порака кон сите луѓе и важи за сите. Љубовта може да ја победи омразата, за да може човештвото да обстои. Јас сум имам од Сенегал. На Джанса сум присутен последни пат. Во Сенегал имаме над 153.000 ахмади муслимани. Морам да истакнам дека соработувам со хуманитарната организација Humanity First и реализираме хуманитарни активности за сите луѓе без разлика на верските определби. Впрочем, за тоа ни зборува и научи и нашиот халифа, дека на луѓето им треба подадена рака со љубов, а не со омраза. प्रेम की आशा को
मधु भरे सुर में मधुर गीत सुनाने वाले Na Jansa Salana во Германија, како и секоја година и ова, саем на книги и литература за активностите на Ахмадија Џамает. Заедницата на Ахмадија Џамает од Македонија, активности во Пехчево, многу активности со цел љубов секому, омрза никому, а и значајни пишувани изданија за верската литература и преводи на македонски јазик за џамаетот. Дел од печатените изданија на македонски јазик изложени на саемот за книга на 43-та Џанса Салана во Германија. Ние моментално се наоѓаме на Џанса Салана Германија во Калцруе 2018 година и во моментов сме пред штандот каде што е изложена нашата македонска литература. Инаку, ние се трудиме колку што можеме во границите на нашите можности да ја печатиме целата литература и досега имаме направено превод на 39 наслови. Така да нашата литература е достапна за нашите граѓани во Република Македонија. झूलों में झुलाने वाले मुझसे बढ़कर मेरी बख्शिश के बहानों की तलाश Гостите од Македонија воодушевени од настанот дел од македонската делегација и градоначалникот на Куманово. Ние искажувам мојата благодарност до моите сограѓани кои што се припадници на организацијата Ахмадија во Република Македонија. За прв пат сум на оваа манифестација, искрено моите впечатоци се големи, се работи за една сериозна организација на многу високо ниво, со големо ниво на дисциплина и она што е најбитно, многу добра организација. Она што го слушнав тука се работи на вистина за апел за взаемна толеранција, разбирање, почит, ширење на љубов, пријателски врски, без разлика на сите наши различности како луѓе и народи кои што ги има помеѓу сите нас и во Македонија и во светот. Јас сум градоначалник на општина која што има 115.000 граѓани. Во истата општина живеат македонци, албанци, турци, роми, власи, срби и други етнички заедници, различни по своите политички, но и по своите верски убедувања. И токму ова што го видов овде е дека се пропагира дека различноста треба да ни направи уште посилни и повикува на апел да бидеме сите сложни и взаемно да се почитуваме. Уште еднаш искажувам мојата благодарност до организаторот за оваа покана и секако дека моите впечатоци ќе ги пренесам на моите сограѓани во мојата општина Куманово и на сите останати граѓани. Оваа конвенција на Џанса Салана е пример за мултиетничност. Прво, сакам да му честитам на организаторите, бидејќи прв пат сум во овакви елементи и затоа сум благодарен на организаторите. Овдека видим дека има од цел свет, али нарочитно, како кажа градоначалник на општина Куманово, овдека една мала Куманова, бидејќи тука присуствуваат сите етничките сите народи во светот и од Македонија, конкретно од Куманово, Срби, македонци, албанци, влаш, роми, што значи ние како граѓани на општина Куманово и како граѓани на Македонија треба овие пораки што се за мир, за солидарност треба да ги имаме во предвид во идни на ваквите да се организират и уште на другите места и да присуствуваме ние како граѓаните на Куманово, па како граѓаните на Македонија. की जा आ रहे
रहे हैं मेरी बिगड़ी के बनाने वाले, आ रहे हैं मेरी बिगड़ी के बनाने वाले। इस्लाम चीज क्या है? Trodnevната конвенција Джанса Салана во Германија 2018 со посебни впечатоци за присутните гости и верници од целиот свет. I'm a Ghanaian, but I'm living in Germany. Доаѓам од Гана, но живеам во Германија. Редовно сум присутен на конвенциите на Джанса Салана и ме радува тоа што мотото е љубов секому, омраза никому. Со доаѓањето овде секој година јас големувам вербата во Бога. Јас сум Ахмади муслиман, но ги сакам сите луѓе. Ние сите сме браќа, и муслимани и христијани, затоа што сите религии се посветени на учењето на Бог. Troisième ville du Sénégal, avec une population de 400 000 habitants. Доаѓам од Сенегал, представник на таа популација. Туку сум со моите пријатели. Многу сум среќен што сум дел од Ахмадија муслиманската заедница, со сите муслимани овде. Овде на конвенцијата се зборува за братство меѓу сите вери и мир во светот, како и неподржување на војните и тероризмот. Тука сме за мир во светот. Моите впечатоци се исклучителни. За прв пат овде во живо го гледам и слушам нашиот халиф. Неговите говори се прекрасни и позитивни. Задоволен сум посебно и од тоа што овде сите новинарски екипи кои се присутни да го следат настанот максимално се обидуваат професионално да известуваат за активностите на Ахмадија муслиманската заедница. Дел од случувањата на Джанса Салана и отворениот пазар. Поточно има два посебни пазари, машки и женски. Камерата на Ирис телевизија го посети машкиот пазар. Джанса Салана 2018 Германија Калцруе и не би била цела и целокупна и автентична ако не и пазарот пазар на кој може да се најде сето она што го има од Пакистан па во сите муслимански и арапски земји. से दाखिल हो दारुल विसाल में शायद इसी से दाखिल हो दारुल विसाल जो लोग बदगुमानी को We are Ahmadi Muslims and we believe that the Islam is the religion. Јас сум Ахмади муслиман и верувам дека муслиманството е религија за мир и љубов. Овој пазар е само за мажи, а посебно на другата страна е женскиот пазар. Ние веруваме дека во исламот и жените се со исти права како и мажите. Нашето мото на Ахмадија муслиманската заедница е љубов за сите, омраза кон никого. Е порака упатена кон сите луѓе низ светот. Се надевам дека овде на Джанса Салана во Германија, во Карсруе, сите се со позитивна енергија и уживаат. Инаку, со семејството живеам во Германија и редовно доаѓам на конвенциите. Работам како професор по странски јазици, што се однесува за машкиот пазар, мора да кажам, овде има добар избор на традиционални производи. And I live here in Germany in the near of Frankfurt and Живеам во Франкфурт. Кога сум на Джанса Салана, секогаш го посетувам машкиот пазар. Овде на овој пазар има прекрасна храна, убави сувенири и многу традиција на дело. Пазарот е наша традиција и начин на посебна комуникација. На Джанса Салана е присутна позитивната енергија во насока за љубов и почитување меѓу луѓето. Уживам кога ги слушам говорите на нашиот халиф, затоа што тој зборува за братство помеѓу луѓето и мир во светот. जो मुत्तकी है उसे
का खुदा खुद नसीर है अंजाम फासिकों का अज़ाबे सईर है. Инаку за време на тредневната конвенција на 43-та Џанса Салана во Германија се беше под контрола за сите да се чувствуваат угостено, храна, освежување, молитви, зачленување во Ахмадија муслиманската заедница, сето тоа се одвиваше без никакви пречки. Волонтерите љубезни во секој момент, сите беа сместени, сите беа угостени, на секого ако нешто му притребаше, веднаш волонтерите му излегуваа во пресвет. जोत एक प्रीत की हृदय में जगाने वाले. Гостите од македонската делегација на Џанса Салана 2018 во Германија со своји импресии за конвенцијата. По втор пат доаѓам од тоа што прошлиот пат кога дојдов минатата година за прв пат и навистина бев одушевена од организираноста на ова настанот и затоа и посакав пак да дојдам, бидејќи јас имам прошетано на многу семинари, обуки, вакви организирани средби, ама ваква организираност досега не сум сретнала и затоа ми остави многу впечаток и затоа сакав пак да дојдам. Мислам дека ако ме поканат и следната година ќе дојдам, така да има што да се слушне, се сретнуваме со многу луѓе, гледаме различност, тука има од цел свет народ, што навистина е интересно, се запознаваме, се дружиме, исто така и со групата од Македонија што дојдовме, исто така од различити градови, разни луѓе и тоа е за нас голем плюс што се запознаваме, што се дружиме и што имаме поголемо пријателство, повеќе другари во нашата земја. Овдека многу е јака пораката на сите говорници, еве сега баш слушаме дека најбитното што е да се шири љубовта, да се сакаме, да се почитуваме. И јас истото тоа би го препорачала, би сакала тоа да го имаме, бидејќи без љубов, без почитување, без познавање и запознавање на различности, ние не сме ништо. Затоа треба да го почитуваме тоа што ни го каже. Јас сум по втор пат во оваа Џанса Салана. Значи народ има од целиот свет. Тука има љубов, нема никакви омрази, тука сите сме браќа. И што не го знаеш, се запознаваш, значи шириш другарство. Организирано е, значи со многу почит, со многу задоволство, значи на човек да не му фали ништо. Значи овде тука е така организирано да е стварно прекрасно чувство. Може многу да се научи тука. Прв пат сум тука, од причина што бев сакав да истражувам, да видам кој е ова учење, што ќе допринесува и воедно сакав да дојдам да видам што како ќе биде. Слушам од секој излагач што имаат предавања или излагања на нова Џанса
тука се спомнува љубов, соживот. Еве јас денеска се одлучив да дадам заклетва да бидам дел од ова ахмедиско движење во Македонија и ќе пробам во рамките на моите можности да се вклопам и да помогнам за луѓето, пријателите, симпатизерите на ова движење кои би сака да се вклучат во него и очекувам дека ќе има успеси. वो जो कहलाते हैं दिल तोड़ के जाने वाले ऐ मेरे दर्द को Секако на Џанса Салана Германија 2018 завршниот дел беше со прием кај халифот Хазрети Мирза Масрор Ахмад. Тој Џанса Салана Германија 2018 ја заврши со инспиративно обраќање. Аллах пројавува стотици илјади знаци на вистинитоста на ветениот Месија. И покрај тоа, нашите противници ни кажуваат дека сме безсмислени и ние ги повикуваме да го напуштат тој контекст. Сепак безсмислени се оние многу така наречени научници и оние луѓе кои наместо да се плашат од Аллах, се плашат од некои луѓе кои го искривуваат учењето на исламот и на верата низ светот. На 43-та Џанса Салана во Германија над 39.000 ахмади муслимани присуствуваа на настанот во Карлсруе, учествуваа во емотивната заложба на верност Бајт од раката на петтиот наследник на ветениот Месија, мир за него. За време на церемонијата, за прв пат голем број луѓе земаа залог. Во исто време, муслиманите ахмади ширум светот учествуваа и во прегледот на настанот во живо на МТА Интернационал. И секако на самиот крај, да подсетиме дека она мото и мисла што Ахмадија муслиманската заедница го има како водачко, важи за сите луѓе и за целиот свет. Пораката е универзална. Мир и љубов, но пред се, љубов за секого, омраза кон никому. तरके रिज़ाए ख़ेश पे मर्ज़िए खुदा ए